Колку се исправни македонските возови и колку се безбедни патниците кои се возат со нив? Повеќе синдикати со различни ставови. Вчерашниот став на еден од нив дека се можни тешки железнички несреќи, бидејќи владее хаос во железничкиот сообраќај, ги мотивираше останатите синдикати и тие да проговорат на оваа тема. Се огласи најстариот со најмногу членови машиновозачи. Секоја локомотива што треба да искочи од депо Лисиче, одговорен кој ќе земе локомотивата е машиновоѓата. Значи, тој последен ја прегледува. А пред тоа си има сервис и сервисот си потпишува и одговара за исправноста на локомотивата. А машиновоѓата е последен, ја прегледува и искача на пат. Ако не е исправна локомотивата, значи машиновоѓата не треба ни да ја земе. Сепак потврдуваат дека локомотивите на железници се стари и до 30 години, но машиновозачите велат дека се одржуваат редовно, иако во тешки услови. Велат неопходни се инвестиции, се соочуваат и со недостаток на резервни делови, но безбедноста на возовите се контролира. Многу помалку е вложувано во железница, поготово во делот на обновувањето на возниот парк. Оние другите пруги ни се товар, кои што ги одржуваме и ги возиме. Имаме само една магистрална пруга од која што може да заработиме. На 200 километри многу тешко да заработи толку да може да го обновите возниот парк. За машиновозачите клучен проблем е што законот не им признава бенефициран стаж. Велат просечната старост на луѓето што ги управуваат возовите е над 50 години. Тоа ја отвара дилемата, имаат ли тие луѓе кондиција за полно работно време?